Добар ден, почитувани, и добре дојдовте во магазинот за родителство 0+ месеци на телевизија Телма. Повеќето родители се убедени дека со сигурност би го препознале проблемот со видот кај нивното дете доколку е присутен, но тоа не е секогаш така едноставно. На каков начин се утврдува диоптрија во детска возраст? Кои знаци укажуваат дека детето не гледа добро? Ако на детето му биде измерена висока диоптрија, дали веднаш треба да се земат очила со утврдениот диоптер? Ке ги носи ли детето очилата целиот живот? Имаме навистина многу дилеми кои што ќе ги разрешиме во разговорот со денешната гостинка, доктор Викторија Филева-Фотевска, офталмолог, хирург во систина офталмологија. Разговорот започува по рекламниот блок. Останете на Телма. Децата често не знаат да кажат дека имаат некаков проблем со видот, па како родителите да препознаат дали нивното дете има потреба од очила. Кога треба да се направи првиот офталмолошки преглед, ќе запрашаме денешната гостинка, доктор Викторија Филева-Фотевска, офталмолог, хирург. Докторке, добре дојдовте во студиото на Телма и добре ни дојдовте повторно во магазинот за родителство 0+ месеци. Добре ве најдов, Марија, и ви благодарам за поканата и ви посакувам успешна 2024 година. Ви благодарам, докторке, успеси и на вас. Вие на самиот почеток да ни објасните како се развива видот кај децата, оној визуелен систем. Дали по раѓањето тие гледат јасно? Видот кај бебето поминува низ неколку фази и претрпува многу промени во текот на првата година од раѓањето. Значи, веднаш по раѓањето бебето не гледа добро и видот се уште не е развиен и видната функција почнува постепено да се развива. Значи, веднаш по раѓањето веќе деве да кажеме дека до првиот месец од животот бебенцето гледа црно-бело и може да примети одредени нијанси на сиво. И многу ни е сензитивно на светлост. И затоа кај малите бебиња од новороденчињата во рокот од првиот месец од животот, зеницата заради таа сензитивност на светлост ни е малце потесна. Исто така, бебенцето кога ќе се роди може да фиксира, меѓутоа може да фиксира само многу краток период. Како поминува и како почнува да расте и да се развива, веќе измеѓу вториот и четвртиот месец од животот гледаме дека движењата на очињата не се баш добро координирани и во таа фаза може да се забележи и страбизам, кој што спонтано ќе се повлече како детето расте, вообичаено до 6-тиот месец од животот. Обично родителите се многу вознемирени кога ќе го забележат тоа. Таа разрокост, што се нарекува. Но тоа е нормално и таа разрокост си поминува спонтано сама по себе до 6-тиот месец од животот, иако викаме дека е нормално да се види и до првата година од животот. Измеѓу вториот и четвртиот месец бебенцето веќе почнува да го развива својот колорен вид и почнува да препознава бои и највеќе ги препознава оние јарки основни бои како што се црвената, сината и зелената боја. Исто така почнува полека да фиксира подолго време и да ги следи своите родители на одредено растојание. После, во 5-тиот до 8-тиот месец од животот почнува да се развива и онај стереопсија, односно стереоскопски вид и чувството за длабочина, перцепцијата за длабочина, односно почнува да гледа 3D. Исто така може да види предмети кои што се оддалечени од него, да речеме од другата страна на просторијата, или кога го земаме во раце и го несеме на прозор, може да ги следи колите или луѓето кои што се движат надвор преку прозорот. До крајот на првата година се развива и многу добро чувство за оддалеченост на предметите кои што сака да ги дофати и многу добро може да ја процени оддалеченоста и од прва да го фати предметот со своите рачиња. Така што има доста промени во текот на првата година и тие промени не се стрикно вака како што јас ги раскажав за секое дете конкретно, тука имаме некакви исклучоци, отстапувања, така што нека не се плашат родителите ако до 4-тиот месец или до 6-тиот месец постои некоординирано со движењата, како што кажа, секое дете си е само за себе се развива, така што до првата година од животот веќе би требало да се развие комплетно неговата видна функција. Бидејќи видот кај бебињата се развива до првата година, тогаш кога да се направи офталмолошки преглед за да се процени дали детето гледа добро?
Па, видната функција целосно не се развива до првата година, продолжува и понатака во развој со развојот и растот на детето и интензивното развивање на видот викаме дека е од втората, третата година до животот и се развива до 8-та, односно 9-та година од животот и затоа инсистираме и офталмолозите се бориме да секој родител си го донесе своето дете на некаков прв редовен офталмолошки преглед на 3 годишна возраст, но морам да напоменам дека никогаш не е рано своето дете да го донесете на офталмолог. Така што секоја недоумица, секое двоумење, секој сомнеш кај родителите за постојање на било каков проблем со видот на своето дете треба да се разграничи. Значи, офталмолозите препорачуваат на 3 години да се направи офталмолошкиот преглед, но има еден задолжителен преглед што се прави кај децата пред да се запишат во прво оделение. Така е, тоа е систематскиот во предшколска возраст, кога ќе запишуваме во прваче. Вела дека тоа многу корисен преглед. Секако. И многу родители тогаш прв пат всушност сваќаат дека нивното дете не гледа добро. Да. Обично, кој диоптер се открива на оваа возраст? Најпрво да кажеме дека диоптрија не представува болест на око, диоптријата представува рефракциска грешка. Тоа е всушност неможност заради големината на самото око или заради различната анатомија на рожницата на окото. Окото да не може да ги изфокусира светлосните зраци кои што се рефлектираат од предметите кои што ги гледаме во макулата, односно во центарот за јасен вид. Така што постојат неколку диоптрии кои што треба да ги представиме, а тоа е миопија, кога детето е кратковидо и има заматен вид на далечина. Миопијата настанува како резултат на подолго око, отколку што одговара за возраста на детенцето. Значи, аксијалната должина, која што може да ја споредиме со диаметарот на една кружница, така постои аксијална должина на око, е поголема, односно окото е малце подолго, отколку што одговара за возраста и тогаш светлосните зраци заради должината на окото се фокусираат пред ретината и затоа детето кога гледа надалеку гледа заматено. А кога гледа наблизу, благодарение на активноста на акомодативниот систем и испапчувањето на леќата за гледање наблизу, може да ги види добро, бидејќи само кога гледа наблизу фокусот паѓа во точката за јасен вид. Сега, повелете, завршете. Хиперметропијата, тоа е онаа диоптрија во плюс. И тука мора да ја разграничиме другата диоптрија како што е презбиопија, која што е во плюс и презбиопијата се јавува само кај возрастните после 40-та година од животот како нормален процес на старење, под наводници, на акомодативниот систем на окото. Значи во глобала најголем процент од децата се раѓаат со диоптрија во плюс. Зошто? Затоа што окцето кога ќе се роди бебенцето е многу мало и таа аксијална должина е помала. Меѓутоа, тој плюс за одредена возраст на детето одговара, значи за возраста и е нормално да се најде. Викаме дека е во граници на физиологија. Секоја плюс диоптрија која што ја надминува таа нормална граница, викаме дека е диоптрија и таа е таа диоптрија која што бара корекција, односно за таа диоптрија препишуваме корекциони стакла, односно очила. Астигматизам, тоа е вродена закривеност на продзирниот дел на окото на рожницата. Значи, рожницата има малце поинаква закривеност и тоа прави да тие деца имаат диоптрија која што е позната како цилиндер или астигматизам. Така што тоа се трите диоптрии со кои што може да се сретнеме во детската возраст. Ке започнеме со она што е најчесто присутно, тоа е миопијата, односно кратковидоста. Да. На каков начин можат родителите да забележат дека детето има таков тип на проблем? Како што спомнав, миопијата е тип на диоптрија кога детето надалеку гледа заматено и симптомите може да бидат од многу мали и неприметни, кои што ќе зависат од висината на самата диоптрија. Така што најчест симптом за постојање на миопија е неможност за фокусирање надалеку. Значи, тогаш може да приметиме дека детенцето пробува да зумира со своите очи. Може да зажмурува? Да, зажмирува вака, за да може да изфокусира. Се доближува до телевизорот, се доближува до одредени играчки предмети кои што се во далечина за да може подобро да ги види, да може да ги земе и да ги фати. Иако дечињата предпочитаат да се лепат до телевизорот и да бидат пред телевизорот, меѓутоа кога ќе го тргнеме детето малце од подалеку, ако има
минус диоптрија, гледањето на телевизија нема да му биде пријатно и ќе го изигнорира телевизорот и ќе бара повеќе да биде наблизу да работи, да гледа на таблет, да гледа на мобилен, да се занимава со одредени играчки, коцки, пишување, цртање, разлистување на книги, се она што го работи наблизу, бидејќи близината е добра. Децата, Да, исто така може да забележиме дека детето зазема одредена положба на глава или на лице кога сака да изфокусира нешто на далеку. Исто може да биде знак дека постои одредена. Како ја поставува главата? Ја врти на страна, да. Или ја наведнува на едно или на друго рамо. Значи, зазема одредена положба во која што најдобро може да изфокусира и затоа така ја поставува главата. Децата на училиште што не може да гледа добро табла, значи дека го имаат овој проблем? Може да значи, да. Децата во училишна возраст не може да ја прочитаат добро таблата од последните или предпоследната клупа и секогаш бараат да седат малце понапред до таблата, првата клупа, за да може да видат и да препишат се она што учителката им го пишува. И затоа во школските деца, обично учителката и учителите се тие кои што први забележуваат некаков проблем со видот. Тоа беше порано, а сега откако се воспостави овој редовен офталмолошки преглед за запишување во прваче, мислам дека тие проблеми веќе ќе бидат се помали и помали, бидејќи ќе се откријат пред да почнат да седнат во школските клупи. Има ли ризик фактори кои што може да го потенцираат овој проблем? Миопијата како миопија Бидејќи споменавте дека е поврзана со формата всушност на очното јаболко, како добро ве разбрав. Да, дека тоа е причината за појава на минус диоптрија, но некои велат децата да излегуваат почесто надвор за да не станат кратковиди. Да. Има тоа некаква основа? Да, логична? Има, да. Миопијата и прогресија на миопија, значи миопијата е диоптрија која што прогресира со растењето на детето, односно се зголемува. Та нема да се зголемува со исти интензитет како што детето интензивно расте и се развива, но како дете расте, таа и окото согласно растот на детето се менува, расте и со тоа расте и самата диоптрија. И прогресијата на миопијата денеска и во светот се доста актуелни теми на кои што интензивно се разговара. И по најновите истражувања, најголемата причина за пораст на диоптријата е едукативниот процес, замислете. Тоа значи дека децата, уште од многу мали, се вклучени во интензивно учење, пишување, читање, дополнителни часови, јазици, екстра активности и вон школото, така целодневна настава. И всушност, гледањето на близу е она кое што тој акомодативен грч го тера окото, доста гледање на близу без паузи, го води окото во еден акомодативен грч, кој што го од друга страна пак потенцира да тоа око повеќе расте и повеќе се издолжува и така потенцираме раст на диоптрија. И сега тој едукативен процес не може да се скрати. И затоа викаме дека после едукативниот процес, ние како родители можеме да го скратиме screen time, затоа што мобилниот, така е, мобилен, лаптоп, таблет, компјутер, тоа исто е се на близу гледање. Така што детето после 8 часа едукативен процес домашна повторно продолжува да гледа на близу и тој screen time треба да се скрати на 2 часа максимум во денот. И флуксот од сончевите зраци, тоа е исто ново, мислам, испитувањата покажале дека флуксот од сончевите зраци од друга страна па го спречува растот на диоптријата, така што се препорачува секое дете во текот на денот да поминува најмалце 2 часа надвор под сончевите зраци. Она што ние го имаме кога е сончево. Па и кога е сончево и општо кога за среќа ние живееме во поднемје каде што имаме многу сончеви денови, зимите не ни се ладни, така што спортските активности што се екстра после едукативниот процес во сала, не ги рачунаме како outdoor activities, него треба да биде на отворено и сонцето на сонце најмалце 2 часа, секако во склоп на своите секојдневни обврски. Значи, за да не расте диоптријата, најдобро е на што можеме да влијаеме, да го намалиме скрин тајмот и што повеќе децата да престојуваат на отворено. На отворено под сонце. Тоа нема да го спречи, тоа не е нешто што би го спречило скроз растот на диоптријата и на миопијата, меѓутоа тоа се некои работи кои што ние може да ги направиме за своето дете за да го намалиме ризикот од зголемување на диоптерот или да ја намалиме брзината со која што диоптријата би се менувала и би растела. Докторке, а како се утврдува диоптријата кај детето?
Дали еден обичен едноставен офталмолошки преглед може да покаже колкав диоптер носи детето или пак е потребно секогаш да се прошират зениците? Офталмолошкиот преглед кај децата вообичаено, особено кога се работи за прв офталмолошки преглед, секогаш бара ширење на зеница. Значи, што опфаќа еден детски офталмолошки преглед? Најпрво, прегледот започнува уште од влезот во самата амбуланта, поздравувањето, запознавањето и формирање на една комфортна зона за самото дете кое што дошло на преглед. И самиот страв кој што детето го има од тој преглед треба да се минимизира со цел добра соработка да имаме од страна на детето. Се зема видна остарина и се испитува видот на двете очи со секое око поединечно. Постојат оптотипи кои што се адаптирани за возраста на самото дете. Значи, ако детето не е во школска возраст, така не ги знае се уште буквите, бројките, постојат леа таблици како сликички кои што детето веќе на 3 годишна возраст знае да ги препознае. Да, има кукичка, кругче, коцка, кола. Тоа се веќе предмети со кои што детето секојдневно се среќава и веќе ги знае. Исто така постојат и оптотипи со буквата Ш, кога детето ни покажува на која страна се свртени трите цртички од буквата Ш, така што секој е индивидуален преглед и се адаптира на возраста на самото детенце. Доколку детето не зборува, како ќе се направи прегледот, доколку е мало? Тоа се случува само кај многу малите бебиња, да кажам, и тогаш не можеме квантитативно да ја измериме какава е видната функција на секое око, меѓутоа со помош на светлосен извор, дали детето соодветно прати и следи со секое око поединечно, каква ни е функцијата на ирекцијата на зеница на светлост, како и таблици за преференцијално гледање, тоа што спомнав дека они се црно-бели таблиците и детето ги движиме во одреден правец и гледаме како детето ни ги следи и со кој интензитет и брзина ги следи тие таблици и така добиваме една, да речам, целина во однос на гледањето. Ако не ги проширите зениците, можете со сигурност да кажете дека се е во ред? Па најчесто искуството може да со големото работење и искуството да може да се каже, меѓутоа најсигурно е да се капне капка за ширење зеници. Што тоа значи? Со капењето капки за ширење зеници ние правиме еден блок на очните мускули. И тогаш окото не може да ни скрие одредена диоптрија која што не би ја нашле на тесна зеница како резултат на активност на мускулите. Тоа е првата работа, значи за одредување на правилна диоптрија. Кога се работи за минус диоптрија или миопија, кога дете ќе го седнеме да го снимаме на аутокераторефрактометар, бројките на диоптријата кои што ги добиваме вообичаено се за нијанса повисоки отколку реалната диоптрија која што детето ја има. Спротивно на миопијата, хиперметропијата, плюсот, кој што ќе го добиеме на тесна зеница од компјутерското снимање на диоптрија, е многу помал од реалната диоптрија која што детето ја има во себе. Така што кога ќе ставиме капки, ние можеме да ја добиеме реалната диоптрија и при тоа можеме да ги прегледаме сите делови на окото кои што се позади шареницата, позади, значи леќата да видиме, да исклучиме да не постојат некакви органски промени, како што е вродена катаракта, која што исто може да даде некаква диоптрија, одреден тип на астигматизам, и да ја провериме ретината позади, дали нервот и сензорниот апарат на окото е комплетно здрав. Сега, доколку утврдите навистина голема диоптрија, дали веднаш по прегледот на детето треба да му се купат очила со стакла со измерената диоптрија? Тоа најпрво зависи каков тип на диоптрија ќе најдеме. Кога се работи за минус или миопија, дечињата обично функционираат добро наблизу и зависно од висината на диоптријата која ќе ја најдеме на широка зеница, пристапуваме кон ординирање на очила, односно корекциони стакла, кои што ни служат не за да ја излечат диоптријата, туку наочарите се препишуваат за да му помогнеме на детето да постигне 100% вид на секое око поединечно. Така што, кај деца до 2 годишна возраст или помали од 2 години, доколку најдеме одредена минус диоптрија до висина од минус 1 или минус 1,5 до минус 2, таа диоптрија не мора да инсистираме веднаш да ја ставиме во очила, бидејќи во фаза кога имаме тодлер кој што
се занимава повеќе на близу и функционира повеќе на близу, близината му е добра, видот нема да има ризик видот да не се развива, бидејќи близината е добра и гледа добро на близу, така што не форсираме да ставиме толку рано очила. Но, ако се работи за некаква поголема диоптрија, значи -4, -5 и погоре, тогаш за соодветно развивање на видот на секое око и соодветно добро растење и развој на самото дете, се препишуваат очила и се инсистира да се стават веднаш. Со тој диоптер кој што е измерен? Да, со тој диоптер, тој што го добиваме на широка зеница. Но децата обично не сакаат да ги носат очилата со висок диоптер и почнуваат да ги вадат, се противат. Ке се изненадиме и родителите се прилично изненадени од тоа колку нивното дете добро може да ги прифати очилата. Секогаш се скептични ако препишеме очила, па како ќе ги стави, па дали ќе ги носи, па како ќе се навикнеме на наочарите. Кога зборуваме за голема диоптрија и големи диоптри, тоа е значи самото дете има проблем во гледањето. Тоа може да предизвика проблем во одењето, проодувањето, трчањето, возењето на тротинет, возењето на точак, совладување на одредени вештини кои што одговараат за возраста и тие не се постигнува на време, најверојатно заради таа голема диоптрија и несигурност на детето бидејќи не гледа добро. Кога ќе ги ставиме на очарите со соодветна диоптрија, детето сваќа дека може да види многу поинаку и многу подобро отколку претходно. Бидејќи до тогаш мисли дека така треба да гледа и никој не му покажал на тоа дете дека може да гледа многу подобро. Така што лесно децата се адаптираат на диоптријата. Малите минуси, овие што се по -1, 1,5, 2, 3, викаме до -5, тоа не е голема диоптрија и немаат никаков проблем во адаптирањето на очилата и многу брзо ги прифаќаат. За разлика од минус диоптрија, хиперметропите се малце по-специфични. Зошто? Затоа што тоа се деца кои што гледаат релативно добро на сите дистанци, додека се одморени и додека не прават некаква конструктивна работа, например долго пишување, долго читање, табла, близу, далеку, фокусирање, брзо менување на фокусот од близу на далеку. Зошто е тоа така? Затоа што хиперметропијата, значи имаме дете со диоптер од +3, +4, а ни чита 100% надалеку без очила. И на широка зеница, кога ќе видиме дека тоа е диоптрија што е над дозволената за неговата возраст, викаме ова дете треба да носи наочари. Ма зошто да носи наочари? Детето гледа добро и надалеку и наблизу, ми чита скроз до последниот ред. Со постојаното компензирање, тоа дете гледа добро затоа што неговите очни мускули компензираат и работат на сметка на диоптријата која што е над дозволената. И кога ние ќе ставиме очила, тие мускули им треба малку време да сватат дека веќе не треба да работам, имам добри очила на себе, немаме потреба да стискаме, да компензираме, да акомодираме. И кога препишуваме хиперметропски очила, ги предупредуваме родителите дека 1 до 2 недели детенцето може да му треба адаптација да се навикне, во смисла дека ќе се жали дека матно гледа со наочарите надалеку. Дека гледа добро наблизу, меѓутоа далечината е заматена. Јас гледам подобро без моите очила. Тоа не значи дека не треба да ги носи наочарите, него треба да се навикне, да бидат упорни родителите и после 1 до 2 недели еве да дадеме кај секој дете секако е различно. Може и да немаат никакви тегоби во адаптацијата на очилата и кога ќе ги стават веднаш да си ги прифатат, а може да постои и овој адаптационен период кога ќе се жалат матно ми е, па ќе ги извади, па не сака да ги носи, зошто ме терате да ги носам, јас добро гледам без наочарите. Тоа се треба да се надмине и да бидат упорни родителите и после тоа се ќе се биде добро. Затоа што ако не се навикне на наочарите и ги одбиваме наочарите од старт дека поматно гледа, дека заматен му е видот со очилата надалеку, тие очни мускули кои ќе продолжат да компензираат на сметка на диоптерот кој што не го даваме во очилата, понатаму ќе предизвикаат главоболки при долго читање наблизу, притисок во очи, болка во очи, тикови кај деца, замижување со цел да се избистри, така што тоа се треба да се има предвид. Значи затоа треба да се интервенира навремено, да ги вклучиме гледачите. Докторке, од овој момент почитувани емисијата е контактна, слободно можете да се јавите во емисија во магазинот за родителство 0+ месеци да поставите прашање кое што е поврзано со денешната тема на која што говориме, тоа е диоптрија во детска возраст и секако да бидат разрешени вашите најчести дилеми или пак секако проблеми.
советувате ли на родителите на кој начин да одберат соодветен оквир за нивното дете? Дали и самата форма на очилата има некаква улога во навикнувањето на детето кон нив? Најчесто препорачуваме очилата да се адекватни на возраста на детето. Значи, помалите деца кои што се по 3 години под третата година од животот, се препорачува да се земат и постојат многу убави детски бебешки очила кои што се генерално свитливи, многу тешко се кршат и постојат. Значи, рамката е свитлива и не може еластична и се адаптира на самата физиономија на лицето на детето. И постои врвка, тие се со врвка позади или ластиче, за да можат наочарите да стојат прикладно на носот и при тоа да го опфатат окото, за да може детето добро да гледа. Се препорачуваат очила кои што се малце поголеми во вертикален смер, значи да не бидат вака правоаголни и долги. Зошто? Затоа што на дечињата многу често на очерчињата им се спуштаат надолу на носот. Мали носиња. И се ако има минус диоптрија, ќе гледа рамката, ќе смета, ќе падне во видното поле, ќе треба цело време да си ја крева рамката со рачето, или дечињата често ја креваат главата за да може да види кога се работи за минус диоптрија, низ самото стакло, па тогаш имаме крив врат и кривење на вратот нагоре, или кај хиперметропите, додека да се навикне на самата диоптрија, ако се спуштени малце на очарите, ќе гледа преку рамката. И тогаш не гледа ни стаклото. Да, не гледа ни стаклото и тогаш таквото носење на очила нема резон. Така што округли рамки Хари Потер очила, модерни кои што ќе го фатат добро окото, па дури и да се спуштат малку надолу на носот, да не смета горната рамка од наочарите, да не смета во видното поле на детето, туку да може да се гледа низ стакленцата на очилата. Едно од најчестите прашања на родителите кога ќе свата дека нивното дете треба да носи очила е дали очилата ќе ги носи целиот живот. Има ли начин да процените дали ќе постои таква потреба во текот на животот или не? Да, тоа се проценува уште на самиот офталмолошки преглед. Ако на прегледот најдеме дека се работи за минус диоптрија, тогаш седнуваме и разговараме со родителите и ја објаснуваме промената и што таа диоптрија за нив ќе значи и за самото дете. Минусот диоптрија, како што спомнав, е менлива и таа се променува во смисла дека може да расте и да се зголемува со растот на детето. Диоптријата се стабилизира се до или очекуваме или можни се очекувани промени на диоптријата сето дека човек расте, а тоа е до 18-тата, 20-тата година од животот, иако нема да најголемите промени во диоптријата ги очекуваме во текот на пубертетот и промените, интензивните промени кои што ги гледаме во таа фаза кај децата. Со секоја промена на тој диоптер, кој што треба да се следи еднашка во годината најмалце, за да се види прогресијата, дали окото пораснало, колку пораснало, за колку се променила таа диоптрија во рокот една година, така ги менуваме и очилата, со што му овозможуваме на детето одличен вид на далечина. И тоа се треба да го знаат родителите, дека еден ден таа диоптрија ќе застане и ќе се стабилизира. И после стабилизирање на диоптријата, кога детата ќе бидат веќе возрастни луѓе, полнолетни, околу 20-тата година од животот, со стабилна диоптрија од во изминатите 2 години диоптријата не се променила, може да се понуди некакво друго решение за трајно отстранување на диоптријата, како што е лазерска корекција на диоптрија. Ќе ги вклучиме гледачите, па ќе проговориме и за тоа. Добар ден за првиот гледач во денешниот магазин за родителство 0+ месеци. Добар ден. Повелете. Поздрав до докторката на многу убаво објаснување, опширно. Прашање како се добива нистагмус и дали почнува да се наоѓа решение за децата родени со нистагмус. Ви благодарам за вклучувањето во денешната емисија, докторке, повелете. Нистагмусот е во суштина едно невролошко заболување кога мозокот, импулсот до очните мускули кои што го движат окото, не го испраќа во една права и континуирана линија, него како рафали.
И кога тој нервен импулс ќе стигне до очните мускули, така се појавува нистагмус. Тоа е неконтролирано, неволево движење, ритмично, конјугирано, асоцирано на двете очи. Може да биде хоризонтален, може да биде вертикален или ротаторен нистагмус. Че во суштина, кај таквите деца обично се работи за комплетно здраво око, плюс минус диоптрија во текот на животот, тоа ќе видиме ги, ќе се види понатаму, меѓутоа во глобала тоа е невролошко заболување. Нистагмусот најчесто го среќаваме или веднаш при раѓањето на бебето, или набрзо по раѓањето во првите неколку месеци, поретко се јавува покасно во животот како стекнат нистагмус. И нистагмусот е нешто што е доживотно. Децата кои што имаат нистагмус ќе го имаат целиот свој живот, меѓутоа фреквенцијата и амплитудата на титрање на самите очи со текот на растењето само може да се смирува и да се намалува. Конечно решение за овој проблем тоа не е операбилен проблем, тоа не може да се оперира, може да се оперира да се положбата на очите оперативно да се постави во самото со операција на очните мускули, ако се работи за нистагмус кога детето завзема многу чудна положба на глава, она што претходно го спомнавме, значи кај нистагмусите децата ако во примарна позиција, кога гледа право надалеку, нистагмусот е мирен, супер, тогаш имаме идеална ситуација. Меѓутоа, кај многу деца често се гледаме дека таа најмирна положба на око е во друга, освен во правата положба, и онда детето ја врти главата, зазема, кога сака да фокусира и да види добро надалеку, ги поместува очите во на позиција во која што нистагмусот е најсмирен, за да може да види добро. Така што постои операција да се исправи таа абнормална позиција на глава и да детето си ја исправи главата. Меѓутоа нистагмусот како нистагмус и после операција ќе си постои. Да. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до вас, до докторката. Благодарам. Вака, имам едно прашање, станува збор за 3,5 годишно дете, што има проблем со алергиски конјуктивит. Сега сакам да прашам докторката дали можно е тоа со текот на растање да се изгуби и дали постои некои испитување да видиме што го предизвикува тој алергиски конјуктивит. Затоа што третираме со капки, меѓутоа тоа е одреден период, па после пак се појавува и затоа сакам да видам дали може да се најде решение. Ви благодарам за вклучувањето во програма, што би советувале. Алергиските конјуктивити вообичаено се јавуваат во склоп на системска алергија и најпрво треба да се направат алерготестови со кои што би се докажала алергијата и на што е тоа дете алергично. Дали е тоа целогодишна алергија или е сезонска алергија, дали реагира на ниска трева, висока трева, полени, треви, дрвја и затоа во одредени фази таа алергија ја гледаме дека постои е полоша, во одредени фази во годината се смирува. Во суштина, кога ќе се реши системски таа алергија, би требало да се смири и самиот алергиски конјуктивитис. Тоа нема да трае доживотно. Начелно алергиите кои што ги гледаме кај малите деца се смируваат кога детето ќе порасне или ќе влезе во фаза на пубертет или ќе биде возрасен човек. Па дури ако таа алергија остане и понатака, како алергиска диатеза која што во себе си ја носи самото дете, решението е да се капат хипоалергени капки кои што постојат или ако таа алергија е силно изразена во горно-респираторните патишта, тогаш педијатарот или понатака алергопомологот ќе даде некаква системска терапија со цел да се смири самата алергија. Значи може да започнат со тестови за алергија, за супрви алергија. Да, најчесто така се започнува. Иако тие многу често излегуваат негативни тестовите, особено кога се прават кај многу мали деца, меѓутоа самата клиничка слика покажува дека е тоа алергија, се третира симптоматски. Кога има проблем се капат капки, се смирува, потоа имаме фаза кога немаме проблем, па ќе се појави повторно. Така што капките се наједноставно решение. За справување со оваа ситуација. Ние продолжуваме со онамо каде што застанавме, ги споминавте ласирските операции, но пред тоа некои родители прашуваат дали нивното дете може да носи леки. Можат ли очилата да бидат заменети со леки во детска возраст?
контактни леки сега. Да, контактните леки се одлична замена за очилата, меѓутоа не се препорачуваат во детска возраст, особено не кај многу малите деца. Најбезбедна варијанта за решавање на диоптрија кај малите деца се очилата. Нема подобро решение од очилата за нив. Ако детето почне во школски активности или почне да се бави со професионално, да почне да се бави со некаков спорт, пливањето, фудбал, кошарка, одбојка и одредени спортови кои што бараат добар вид за детето да биде добро, тогаш само во исклучителни ситуации, кога се работи за нешто што би било кариера и животен пат на тоа дете во иднина, може да се договориме да таа диоптрија, очилата да ги замениме со контактни леки, каде што ги учиме самите родители како да ја вадат и ставаат лекјата на своето дете, само кога е на тренинг, само кога тренира или кога тренира или кога е на надпревар или кога има некакви спортски активности. Да. Во глобала постојат и спортски очила, навистина постојат спортски очила кои што може да се направат да бидат диоптриски. Меѓутоа, ако детенцето добро соработува, гледаме дека имаме добра соработка со родителите, тогаш може самите родители да ги научиме како да вадат и да ставаат леќа и при тоа не е таа леќа да стои цел ден во око, него само кога спортува и кога навистина му треба. За школските активности си ги враќаме на очарите назад. Да. А оние деца кои што имат навистина голем диоптер, може ли да кај нив да се направи лазерска интервенција во детска возраст? Не. Лазерска корекција на диоптрија не се прави во детска возраст. Значи по 20-та година, ако добро ве без разлика за каква диоптрија се работи. Постои една миопија која што ние ја викаме малигна миопија. Тоа е онаа миопија која што расте прогресивно, расте брзо, надминува диоптриот 10, минус 10, минус 11, како минус 20 сме сретнале во нашата пракса. Тоа е диоптрија која што ќе се смирува како човек расте, меѓутоа никогаш нема да застане скроз, ќе биде промената на годишно ниво за 0,25, за 0,5, за 0,75 диоптри. Таа диоптрија најпрво не се препорачува да се лазерира дури и после 20-та година, затоа што е многу голема и затоа што генерално нема да застане никогаш скроз на 0. Таа диоптрија се решава на поинаков начин. Имаме опции и можности, нудиме секакви да се стави имплантат, леќа внатре во око, да се вгради леќа која што ние би ја вградиле. Контактна леќа секако е добра за возрастни пациенти кои што имаат таква малигна миопија. Но за возрастни пациенти? За возрастни пациенти. Кај дечињата може да се препорачаат контактни леки доколку се работи и гледаме дека диоптријата стварно навистина со многу брзо расте во текот на една година. Значи ако тоа е 1,5, 2 диоптри, имаме разлика од во 2 последователни прегледи на годишно ниво гледаме дека диоптријата расте, тогаш да, леките во тој случај зошто ги даваме? Прво ги даваме затоа што детето ќе добие многу подобар вид, пошто неговиот вид е доста слаб со толку голема, кога разговараме за малигна, навистина висока диоптрија. И проблемот во таа диоптрија не се очилата како очила дека ќе бидат големи, тешки, него тоа растење на око прогресивно прави на ретината позади, сензорниот систем на детето, како окото расте, така таа ретина се истенчува доста. И тогаш имаме проблеми во смисла дека на ретината може да се појават слаби точки, кои што ние ги викаме дегенерации, пукнатини на ретината, дупчиња. Значи компликации. Компликации, да, и да се како око расте, така таа ретина е еластично окото кај децата, да, тоа може да се адаптира, меѓутоа на толку брз и нагол раст, трпи промени ретината, макулата се повлекува малку темпорално. Тие деца може да добијат и страбизам на внатре, да почне окото кое што е генерално послабо гледа од другото, да почне да се криви. И таа ретина може да направи проблем понатаму и да биде причина зашто детето не постигнува добар вид со очилата. Меѓу другото, лошиот вид вела дека е поврзан и со лошите резултати на училишта. Затоа и треба да се направат прегледите. Имаме уште еден гледач, ќе го вклучиме. Добар ден. Повелете. Добар ден. Во програма сте, ве слушаме. Поздрав до водителката, до телевизија Телма, највеќе до докторката. Благодарам. Да ве прашам.
Имам внука, 9-летка. Така. Од 3 годинки приметивме дека окцето му се искривува само. Го водеа на вежби во Куманово. Но сепак окцето му оди таму ваму. А му дадоа на очари. Ги носи, ама сепак окцето му се искривува. И понатаму се искривува, така. Вика дека мрзливо око. Какво е тоа око? На колку години има само детето уште еднаш, да ни кажете? Па сега 9-летка. А сега 9-летка. Добро, 9 оделение предпоставувам, така? Добро, ви благодарам што се вклучивте во програма. Мрзеливо око. Не знам дали имаме време за сето тоа да се појасни во детали, но и ведна гледачката можете да дадете некои насоки до кога се решава овој проблем. Мрзливо око или амблиопија, тоа е она око кое што не постигнува 100% вид и покрај дадената добра корекција на диоптријата на очарите. Така што тука амблиопијата може да биде, причина за амблиопија може да бидат повеќе фактори, меѓу кои диоптријата, особено ако се работи за анизометропија. Тоа е различна диоптрија на едно исто дете од едно и друго око. Тоа око со малце помала диоптрија ќе биде водечко око, кое што ќе фиксира добро, а другото око кое што има малку поголема диоптрија и има послаб вид, тоа е окото кое што и со најдобро коригирана диоптриско, најдобро стакло не постигнува добар вид. И та може да биде причина за појава на страбизам, почетно мрзливо око заради постоење на одредена диоптрија, или страбизам кој што се појавил многу брзо по раѓањето како резултат на дисбаланс на работењето на очните мускули и да биде тој страбизам кога само едното око почесто ни бега, да биде причина за појава на мрзливост на тоа око кое што е искривено. Така што очилата може да бидат и дефинитивно решение на страбизмот, се додека се работи за акомодативен страбизам, кога се коригира и е директно зависен од постоење на одредена диоптрија и при тоа ќе се стават очила, окото ќе се исправи. Може да се исправи окцето делумно со наочарите и кога имаме делумно коригирање, onda викаме дека е делумно акомодативен страбизам или наочарите да нема никаква улога во однос на кривењето на окото и тој тип на страбизам понатаму ќе бара хируршки третман. Ама секако се носат фластери? Да, амблиопијата треба да се излечи. Се затвара, така? Се затвара окото кое што е добро и со кое што дете добро фиксира и гледа добро, со цел да се форсира видот на слабото око да се стигне. И до која возраст тоа може да се применува? Па тоа го применуваме обично во текот на развојот на видната функција, речеме од 3-та, 2-та година живот, па до 8-та и 9-та. Меѓутоа, моето искуство и искуството на моите колеги во светот покажало дека нема да изгубиме ништо ако лепиме и на 10, и на 12, и на 13 години, и се додека лепењето дава добри резултати и има ефект, тогаш нема да се ослониме на возраста. Да, може да се применува. Немаме време, но сосема накратко. Во однос на заштитата на очите, дали децата треба да носат очила за сонце? Обавезно. Ги оштетуваат УВ-зраците очите? Треба да носат темни очила кои што имаат УВБ и УВА заштита, не затоа што имаат директно оштетување од сонцето, меѓутоа УВ-зраците знаат да направат поминуваат низ природните и витални органи кои што се потребни за добро гледање, кои што е леќата, природната леќа, како и макулата позади. Така што тие очила служат да ни ги заштитат малце леќата и макулата од некакви оштетувања од ултравиолетовото зраче. Така, значи за заштита на очите треба да се носат очила за сонце. Кога сме надворно отворени на сонце, така. Нормално, во однос на престојот на дете пред екран, максимум споменавте 2 часа. Да. Во однос на исхраната треба да се внесува нешто за да се подобри видот, еве моркови да речеме повеќе и слично. Тоа е едно народно убедување. Тие дека содржат доста бета-каротени и витамин А, меѓутоа да не се преминува некаква дозволена и нормална граница, него најнормално да се воведува исхрана која што одговара за возраста на детето, така е, балансирана. Со ништо да не се претерува. Да, така е. Дали има вистина дека читањето во замрачена просторија го штетува видот? Не го оштетува видот, меѓутоа го отежнува доста, бидејќи во замрачена просторија ни се шири зеницата, како резултат на недобро осветлување и тогаш поголема количина на диоптријата, нели она права диоптрија не излегува на површина, па малце ни е тешко читањето. Осветлувањето да биде дневно и вештачко осветлување, кое што би требало да ни паѓа од лева страна кога значи како да биде организиран работниот простор, бирото на детето, така да биде добро би било да имаме комбинирано. Ако не ни е доволно природното осветлување,
тогаш може да воведеме и некако вештачко осветлување, кое што е најдобро да ни паѓа од лева страна. Од левата страна. Еве тоа да запаметиме. И децата што носат очила, претпоставам, мора редовно да ги носат. Да. Редовното носење на очила води кон добар успех во постигнување на добар вид на секој око поединечно. И офталмолошките прегледи да не се прескокнуваат, многу е корисен. Апсолутно не. Да, и многу е корисен оној офталмолошки преглед во рамки на систематскиот преглед пред започнување на никако да не се скока систематскиот предшколски офталмолошки преглед. Бидејќи родителите понекогаш реагираат, нели им представува притисок, па зошто да го направат, па сега ли мора, но не само што мора, туку и треба. Така е, треба. Ви благодарам уште еднаш за вашето гостување и за сите убави појаснувања што ни ги дадовте поврзани со диоптријата во детска возраст. Ви благодарам и вам. Почитувани, ова беше се во денешната Телма амбуланта. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Ви посакувам пријатен ден.